Станува збор за донација на книги, монографии, на зборници, повеќе од илјадници страници текст, 200 книги, монографии, кои што се донираат на Кавадаречката гимназија Добри Даскалов, која што наназад со децени има традиција и го негува правничкото образование. Станува збор за една од ретките гимназии која што изнедрува голем број на студенти на правниот факултет Јустинијан I во Скопје, кој што бележи 17 години од своето постоење, и токму тоа е причината поради која што денес сме овде во вашата гимназија да ги охрабриме младите ученици и средношколци кои што сакат да го продолжат своето образование студирајќи го правото, да продолжат да читат, да се наобразуваат, затоа што правото е вештина на доброто и првичното. И токму овие ученици кои што го изучуваат правото се иднината на државата. Голем број од нив ќе станат идни суди, ќе станат идни обвинители, адвокати, нотари, извршители, ќе работат во општините, во правните служби, се со цел да се подобри квалитетот на живот на граѓаните, да се заштитат човековите права и слободи. Колку младината денеска се одлучува за да ги изучува правните науки? Имајќи предвид дека во државата имаме 26 правни факултети, од година во година, значи се намалува интересот, имајќи предвид дека во последниве години стана актуелни факултетите за информатички науки и технологии, се врати назад интересот кон машинството, електрониката, медицината пред се на прво место. Бројот на заинтересирани студенти или ученици кои што сакат да го изучуваат правото се намалува. Меѓутоа, за некоја година постои опасност да оваа струка стане дефицитарна. Правото го уредува животот. Без правници, без суди, без адвокати, без нотари не може да се замисли постоењето на животот, живењето на граѓаните. Затоа правото е многу важна, многу значајна професија и ги охрабрувам младите средношколци кои што се во вашата гимназија го изучуваат паралелката право, но и оние кои што се од општа гимназија да го изучуваат правото, затоа што правото е една од најстарите професии кои што велам има чест да ја практикуваат морални личности, лица со големи, високи човечки квалитети. Има ли некоја ваша книга во донацијава овде? Не, овој пат не, меѓутоа претходно имаме донирано на гимназијата. Тоа ќе го направиме во наредниот период и јас ја поздравувам во оваа прилика, оваа активност на директорката на гимназијата, заедно со мојот драг почитуван колега и професор на правниот факултет во Скопје Ангел Ристов. И морам да напоменам дека и Кавадарци и Тиквешијата имаат една богата традиција на негување на правничката наука, на негување на правото. Огромен број на ученици од гимназијата Добри Даскалов биле и се професори или асистенти на правниот факултет во Скопје, почнувајќи од нашите драги и почтувани доајени на правото, професорот Джунов, Нетков, Мицајков, и таа нишка, таа лоза на Тиквешијата на голема среќа и на наше задоволство ја продолжува почитуваниот колега професорот Ангел Ристов, на што навистина ние сме благодарни што Тиквешијата и богатството кое што тој го негува со книгите, со литературата, дава огромен придонес во делот на развојот и напредувањето на научната мисла. Секоја пишана буква, секоја пишана страница, односно книга, представува огромно богатство за надградба, пред се за знаењата на учениците кои што доаѓаат од гимназијата. Гимназијата има навистина една изворедна долгогодишна традиција на негувањето на оние ученици кои што учат право, односно во правната насока и преку посетата на Основниот суд Кавадарци. Ова ќе биде еден импулс повеќе да се надоградат на целокупната она материја од граѓанската материја пред се, која што ја предава почитуваниот драг колега Ангел Ристов. И се надевам дека ова нема да биде последна донација, дека оваа традиција понатаму ќе продолжи заедно со локалната самоуправа, односно со градоначалникот, заеднички во наредниот период ќе дадеме сите огромна поддршка и ќе збогатиме уште повеќе оваа библиотека.
а се со една единствена цел. Сите кадри кои што доаѓаат од Кавадарци и од Теквешијата да бидат изворедни правници, бидејќи правото, унапредувањето на правото и како ни е потребно не само нас, туку и на целокупното општество, односно на цела наша држава. Значи, мене ми преостанува да се заблагодарам на професорот Ангел Ристо за денешната донација, за што возможи во ова наша библиотека, во нашето средно училиште, Добри Даскаловска гимназија, да имаме поголем избор на книги, токму кои што и он ги предава понатаки на факултетот и нашите ученици, тука да можат и да имат можност во оваа библиотека да се едуцираат и да се зближат со книгите, пошто и сами знаете дека Добри Даскалов гимназијата значи една од подобрите гимназии во Република Македонија и тој епитет како гимназија треба да го задржиме, а токму ова е правиот начин, значи во гимназиското учење, во општите смерови, сепак да преовладува книгата. Значи, тука немаме стручни науки, него учиме од книга. Книгата е таа која што треба да ги воведе овие деца во понатамошниот нивен развој, во правото и во другите сегменти и нормално да им биде олеснителна околност за понатамошните студии во делот на високото образование. Јас уште еднаш сакам да се заблагодарам на професорот и да изразам една голема благодарност како општина за неговата проактивност во делот на вклучувањето на вакви донации и мотивацијата и на нас како раководители и на директорот во гимназијата, меѓутоа и на сите наставници да се вклучиме максимално да децата што повеќе читаат, учат и само така може да бидат и добри правници, и добри обвинители, и добри судии во иднина, меѓутоа и да се изградат сами себе во делот на правото. Правото е жива материја, без правото знаете дека животот не може да функционира и општеството, така да мислам дека секој треба правилно да толкува и правилно да учи. Почитувани граѓани на општина Кавадарци, почитувана директорке, почитувана судија, од името на Институтот Юридика Прима, Институт за правно-економски истражување и едукација, ја користиме оваа прилика, ово едно изненадување да искажеме на голема благодарност за вашиот и наш почитуван градоначалник Митко Јанчев за неговиот несебичен придонес кој што го давал на нас со годините за развојот на правото и развојот на правната мисла. Големи се и бројни семинари, едукации и конференции кои што ги има организирано овој институт под мое водство како негов председател, на кој што почитуваниот градоначалник и претходно, но и ден денес секогаш помагал максимално во можностите кои што дозволува, но се во интерес да се просветли општеството, да се подобри законската и правната регулатива, а во интерес се пред се на граѓаните, но и на државата. Ја користам оваа прилика пред овој аудиториум, пред нашите колеги, адвокати, нотари, суди, извршители, правници од практиката, свечено да му ја врачам ова благодарница и да го поттикнам да не застане со својот ентузијазам, да продолжи во својот живот и во својата кариера и понатаму. Ретки се градоначалниците кои што имаат визии, кои што ја помагаат науката и токму вие кавадарчани сте среќни што имате вакво градоначалник, му посакувам долг живот и понатамошни успеси и на приватен план, но и пред се и во неговата кариера. Ви благодарам од името на Институтот Юридика Прима и од моје лично име.